Со европски пари Штип ќе ги раззеленува запуштените површини. Од денес започнува изградбата на еден од трите паркови, со кој градот под Исарот ќе добие повеќе од 1 хектар нови зелени површини. Нивната изградба ќе чини околу 280.000 евра, средства обезбедени преку проектот ИПА 3 програмата за меѓугранична соработка. Започнуваме во населбата Осми ноември, веднаш до велосипедско-пешачката патека покрај река Брегалница, една површина која што досега беше неуредена, запоставена, во наредните месеци ќе се истретира и ќе биде една парковна површина каде што граѓаните на општина Штип ќе имаат можност за релаксација, да го поминат своето слободно време. Во проектот Трансформирање на урбаните делови со зелена инфраструктура, партнер на Штип е градот Гоце Делчев од Бугарија. Тамошната локална самоуправа ќе го уредува плоштадот Македонија. При нас ќе биде обновен и Кај нас ќе биде обновен и реконструиран плоштадот Македонија, односно просторот пред Домот на културата, како и целиот парк. Зелената инфраструктура е веќе застарена и има потреба од нејзино обновување. Както и вкарването на дополнителна инфраструктура за развлечение на гражданите, за оддих, за почивка. Целиот проект чини околу 860.000 евра и треба да се реализира во рок од 24 месеци. 15% од средствата се кофинансирани од Министерството за локална самоуправа. Очекувањата од овој проект за позелен пограничен регион што ќе добиеме, заштита на животната средина и развој и отварање на нови работни места во овој регион. Но Центарот за развој на Источнопланскиот регион како партнер во овој проект ќе има задача да реализира, односно да изработи стратегија за зелена инфраструктура за двете општини, акционен план за реализирање на активностите. Преку ИПА програмата двете општини Штип и Гоце Делчев ќе работат и на јакнење на туристичките капацитети. Во Штип е предвидено на една од куќите кои градот ги доби како подарок од доктор Жан Митрев да и се врати стариот лик, архитектура карактеристична само за штипско Ново Село.